Како што гледате, гостин во студио 10, градоначалникот на Берово, мислам за прв пат, Звонко Пекески, добро дојдовте во студиото. Сега малку ова со маскиви и со наочариве, некако или не знаеме маскиви или наочарите, маскиви знаеме како да ги носиме. Добро дојдовте во студио 10. Добро дојдов. Како сте, колку време? Поздрав на гледачите на телевизија 24. Колку време ви требаше да патувате од Берово до Скопје? Па околу 2 часа. 2 часа. А тоа е во километри? 176. 176. Сега, со новата делница намален за 20 км. Uh-huh. А патот добар е од Берово до Штип, веќе Штип е автопат, или може да се... Значи, не е лоша делница, нели, поради самата конфигурација на теренот, е делницата Берово-Виница. Uh-huh. Тука патот е со поголем број на свиоци, кривини, има разлика во самата надморска висина од Виница до Берово, така да так. Не е минувано да биде инаку истиот е реконструиран во 2019 година. И сега е подобра делницата во делот на самиот коловоз. Тамо може да се размислува нешто, знам дека од Каменица до Делчево, тамо постојано се појавуваат одрени, сега од Виница кологодишна кај Берово, тамо може нешто да се прави, бидејќи вие сте туристичко место, на пример проширување и така натаму, говорам перспективно, ако се соберете, не знам, источен, плански, како ви се викаат тие региони тамо, па со проекти. Од осумте планските региони што ги имаме на ниво држава, значи општина Берово е една од 11 општини кои се во составот на источниот плански регион. Инаку на потекот од Берово до Виница има можности за делно проширување, значи несување трета лента со што ќе се обозможи побрзата фреквенција и проток на сообраќајот на тој дел од. А веќе се размислува за тоа, така? Па во моментот не знам дали има изработена документација, тоа е сепак обврска на јавното претпријатие за државни патишта. Така, добро, но постои опција, сакам да кажам за инициатива има известно време, меѓутоа дали од почетокот се изработена на техничка документација, во моментот не можам да. Не, го прашувам затоа што Берово е поприлично познато туристичко место и знаете, во светот 170 км сега да ги патувате за 2-2,5 часа е малку чудно, но иако е специфичен тој дел од Виница, значи целиот е со кривини, сепак инфраструктурните проекти се значени за било која држава, па предпоставам и како држава мора да се размислува во таа насока, уште повеќе што ако сакаме да го развиваме Берово како туристички потенцијал, а имате туристички потенцијал. COVID-19, како се снаѓате? Како е во Берово? Во моментот, значи, состојбата загрижува. Веќе имаме 76 изолирани, 54 се позитивни, 22 имале контакти, тоа се податоци кои говорам од вчера добиени, и веќе 6 лица, жители на Обштина Берово, кои се на болничко, се сместени во болница во моментот. Состојбата во последно време прогресира. Имаше еден период на кој имахме намалување на бројот на заболени, некоја стагнација, меѓутоа се последните веќе добри 3 недели имаме покачување на бројот на заболени. Инаку во период на пандемијата, како општина, согласно надлежностите кои ги имаме, настојавме колку можеме да превенираме со подршка на компаниите, локални, па и други компании, обштествено одговорни, кои ни помогнаа за да полесно и ние, а особено граѓаните, го надминат период и на економската, и на здравствената состојба со оглед на последиците предизвикани од COVID-19. Така, бидејќи сме со маски, само ќе замалам малку погласно да говориме, за да не слушаат и гледачите. Со училиштата и со градинките, каква ви е ситуацијата кога е COVID-19 во прашање? Па, нели, со оглед на мерките кои се пропишани од Министерството за здравство, ги почитуваме со редуциран број, дел се со физичко присуство, дел со настава од дома. Во моментот имаме само неколку наставници заболени кои се во изолација. Инаку генерално се почитуваат мерките и наставата се одвива непречено. А колку училишта има во? Имаме две основни училишта, нели, со подрачни, едно општинско средно училиште и една детска градинка со клонови во неколку од населените места. Со градинките се еварат? Во градинката, нели, се почитуваат мерките со полно број на дечиња. Не ве прашам затоа што во неколку градинки се појавуваат, знаете, да одат клонови во изолација затоа што не знам наставник или деца, бидејќи овој нов бран е поприлично непредвидлив и затоа прашам и затоа и вие велите дека е да зголемен бројот, мислам не го обвинува ниту Берово. Иако не сте во врвот, на пример, да кажеме како Кавадарци или не знам Прилеп, но сепак бројката е ви дава аларм дека мора да се биде внимателен и одговорен во вакво време. Ова бројка сепак за Берово е голема.
загрижува и верувам дека поголем дел од институциите ги имаат преземено сите мерки за да може да се превенира во спречување на понатамошно ширење на COVID-19 на подрачјето на општина Берово. Во Берово има COVID центар или се препраќаат во најблиското место, кој е во Штип или каде се препраќаат? Значи, во Берово се земаат бризеви, значи инаку се врши COVID центарот е во Кочани. Во Кочани. Така. Значи, хоспитализација, ако не дај Боже треба, се оди во Кочани. Прво, во Штип, кој центар тој во Штип? COVID, знам дека во Штип, затоа прашува. А јавното здравје, значи, центар за јавно здравје во Кочани. А во Берово вие болница има, мислам, за хоспитализирање или не? Имаме само здравен дом, кој нуди примерна здравствена заштита. Потребна е болница во Берово? Па не ли, согласно бројот на жители, како површина сме заедно со Пешчево, да, поголема површина, меѓутоа немаме никаква сериозна изразена густина на население, така да имаме само здравен дом и во Берово, па и во Пешчево, со кои се нудат они примари здравствени услуги на населението. Така, колку жители има Берово? По последниот попис од 2002, 13.941 жител. Ова е Берово без Пешчево, така би Берово, да, само Пошто Берово. Пошто 2002 не бевте, мислам, тоа беше се едно, немаше 2004-та е кога донесена децентрализација единиците на локална самоуправа. Ова бројка за која ви говорам се однесува исклучиво за Берово и населените места од општина Берово. Е сега намалени сте или со оглед на тоа што многу млади ви избегаа и бегаат се плашите дека бројката е намалена? Да, миграцијата си го прави својата за целата држава, па и во Берово. Еве сега доколку поспредната на повсот имаме друга бројка и се надевам дека имаме точно секако дека имаме намалена бројка на жители на подрачјето на општина Берово. А ќе говорам малку подоцна за тоа, за миграцијата на младите и бегството на младите, уште еден сегмент околу COVID-19, значи алармирате и вие апелот до граѓаните да носат маски, да бидат одговорни, да не се групираат, како се однесуваат граѓаните, бидејќи знаете кога почне кризата, не само во Берово, на секаде прво луѓето не веруваат дека постои коронавирус, па потоа почнаа да веруваат. Како е сега ситуацијата? Бројките од последниот денови укажуваат дека сепак дисциплината не е на некој задоволително ниво. Е во патом јавен повик, апел до граѓаните да ги почитуваат сите мерки, да ги остануваат предвидените дистанции, на тој начин чувајќи го своето здравје, го чуваат и јавното здравје на сите останати граѓани на општината. Има кафеаните, претставувам, работат и тоа е тоа. Вчера во Битола градоначалничката апострофираше дека токму рестораните и казината се местата кои што ги апострофираше така како извор на жариште, на ширење на короната, што е во Берово? И во Берово претежно, во последен момент, последните бројки укажуваат на зголемен број на заболени меѓу младата популација, што упатува дека сепак од дружбите, значи посетата на тие кафулиња, практично се можност за ширење на ковидот во овој период од годината. Така што тука апелот, почитувани, значи не е шега, во секој случај почитувајте ги мерките, држете дистанца, видите одговорни, не се групирате непотребно, бидејќи COVID-19, особено овој нов бран коси и имаме уште нешто да дадеме околу COVID-19? Доколку имате нешто предмет на интерес, повеќе се подготвен сум да одговорам. Значи, институциите на соосновните надлежности се ги спроведуваат. Се плашите за да не ескалира ситуацијата. Знаете зашто прашано се плашите ли? Бидејќи, вие сте место каде што генерално, особено Скопје и голем дел од Источна Македонија, знаат за викендите да отидат. Кој во Берово, кој во Пекчево, кој каде има викендица, пошто е прилично атрактивно сега и заради чистиот воздух и затоа прашувам, бидејќи преку викенди претпоставувам сте полни со луѓе. За викендите има зголемена присутност и фреквенција на луѓе и зголемен број на туристи, меѓутоа верувам дека почитувањето на мерките нема да допринесе до дополнително прогресирање на болеста, него битно е сепак да сите заедно дадеме свој максимален придонес кон почитувањето на мерките и на тој начин намалувањето на понатамошното ширење на COVID-19. Затоа што во првите моменти кога се појави COVID-19, особено тој регион Виница, Берово, практично и немаше големи случаи на COVID-19, додека не почнаа да доаѓаат, како велат скопјаните, знаете, и да бегаат од метежот и од короната и на некој начин
така се пренесуваше и вирусот од Скопје ви го донесе условно кажано во Бирово. Беше донесен, меѓутоа сепак ширењето на истиот се почна од местното нашето. Локално население кое делумно не ги почитуваше мерките. Инаку генерално се почитуваат, се носат маски, меѓутоа сепак. Да, секаде, но има луѓе кои што не ги почитуваат, не носат маски, не веруваат. Уште генерално конечно сватија ли луѓе дека постои коронавирус? Верувам дека сватија, значи имавме поголем број на смртни случаи предизвикани од коронавирусот. Така да работата и самата болест премногу сериозна, уште еднаш упатувам молба, апел до нашите граѓани да целосно ги почитуваат мерките, се со цел да допринесеме за собственото и пред се јавното здравје так во општината. А градоначалник, кога зговоревме за инфраструктурата, тука го заокружуваме тој дел за COVID-19, го испративме апелот. Живееме во времења кога Македонија и Бугарија практично се обидуваат да дојдат до некакво заедничко решение кое што засега не вродува со плод, бидејќи и од особено од бугарска страна поприлично сме вербално нападнати, практично Бугарија таа која што стави вето, не дозволи Македонија да добие датум за почеток на преговорите, меѓутоа она што Македонија го прави е или што треба да го прави е да биде проактивна во тој спор со Бугарија. И во таа насока многу се говореше за граничниот премин Клепало. Што се случува таму? Значи, сите на ЕУ-ат, еве, како еден прв чекор, значи, ние имаме само два гранични премини, така, кон Бугарија, Струмица и Делчево, и ова Клепало. Таму има, постои нешто, функционира, мислам, направено е, велат од наша страна е направено, од бугарска страна не е направено. Што се однесува до самиот граничен премин, знаете, надлежноста е на владата на Република Северна Македонија преку Министерството на дворешни и внатрешни работи, инаку собственик на самиот објект на граничниот премин е Царинската управа. А има објект таму? Да. Аха. Објектот е солидно, своевремено добро изграден, меѓутоа од кога е тој објект, извините? 90-те години. Аха, значи од почетоците, година, сега, значи, да кажем не сега. Аха. Од подобни изграден. Сега, предходно беше во собственост на МВР, па на јавното предприятие Стамбен и деловен простор, сега собственик е Царинска управа. Има одредени проблеми околу запишувањето на правата на собственост. Во петокот имаше мешовита експертска работна група, во која бевме поканети покрај представниците од двете влади, на двете држави, секако и градоначалникот на Општина Берово и градоначалникот на соседната, значи избратимене наша Општина, Струмјани. Значи, така, тоа е, Струмјани страна, е бугарско, од другата страна. Да, од другата страна на границата и на истата планина. Колку жители има тоа место? Не можам да ја кажам. Мислам, мало е, така? По-мало место од Општина Берово. Прв град, кој е? Сандански? Сандански, е прв, да, прв по-голем град е Сандански на некој 9 километри од... Од наша страна е Клепало, од нивна е Струмјани. Така. Од наша, значи, Општина Берово, иста планина, од двете страни на Берово, од другата е Општина Струмјани. Верувам дека, конечно, дамнешниот стон на сите беровчани, па и на мене, за отварянето и граничен премин во период 27 е влезен како стратешки проект во прекограничната соработка, која го финансира Европската Унија, и полека почнуваат по таа насока да се придвижуваат работите преку надлежните министерства и од наша страна, а и секако страната на Република Бугарија. А имало некаква соработка? Се тамо нема граничен премин, меѓутоа не знам каква е ситуацијата. Сте соработувале? Не може да соработувате ако нема граничен премин, но Берово, Бугарија, туристи, имате ви од Бугарија? Дојдат. Идат. Значи, сега во овој период ради ковидот помалце, меѓутоа во предходниот период имаше силно изразена посета. Меѓутоа, знаете, се движат преку двата предходно отворени функционални гранични премини. Струмица и Делчево. Да, Делчево и Ново село. Значи, предпоставаме од Струмица, па потоа има еден пат од Струмица, да, Струмица на кај Берово, меѓутоа тоа е поприлично исто лош, што е практично го ја заокружуват цела огражден, така му доаѓа планина. Што е проблемот во моментот за од наша страна, ако има изградено, од другата страна имаат нешто направено, имаат, например, тоа што е, што видите, царина едно друго? Од другата страна на границата, значи има 7,5 километри неизграден пат. Значи, тоа е дел на Бугарија, така? Да, на страната на Република Бугарија и нема изградено граничен пункт на страната на Република Бугарија. Така да, од наша страна,
во 2019 година се рехабилитираше дел од патот од Берово кон граничниот премин Клепало. Остана уште една делница да се дореконструира и реконструкција на самиот граничен премин. Во разговори сме со повеќе надлежни институции за да можеме да ги тие процеси забрзаме и на тој начин да дадеме свој придонес кон уредување на документацијата која ќе биде основа за продолжување на прекограничната соработка и реконструкција на самиот граничен премин, на самата на патната инфраструктура. И верувам дека ќе дојде денот кога навистина тој граничен премин ќе биде отворен, што од своја страна нуди можност за развој на Берово, на регионот, зголемување на и фреквенцијата на стоките, услугите на тој дел и секако ќе биде уште една нова порта кон Европа. Апсолутно. А бидејќи сте збратимени градови со Струмјани, тоа е првиот град, нели, Клепало па Струмјани, односно првото погранично место, тие што велат, зашто не се немало интерес воопшто од бугарска страна за да се изгради, за да се поврзат со Берово, бидејќи ќе биде многу поедноставно, нема да мора само два гранични премини, барем за тој дел Сандански. Сега јас не знам каква е инфраструктурата неизградена, туку како е движењето на, например, на патот до Сандански, од овде знам од Паланка, ја заборавивме Паланка, значи Струмица доочи од Паланка. Од Паланка е, значи, добар патот, прв град е Кюстен, да сега немам ориентација како би се стигнувало до Сандански, имате околу колку, 50 км? Така, 60 км од прилика, ага. Се до Сандански. А патот од Сандански до, да кажеме, до Струмјани, каков е, добар е? Да. Мислам, дали сте биле? Да, патот, значи, од Струмјани Сандански е таа пат кој ја поврзува Република Бугарија со граничниот премин Кулата према Република Грција. Ага. И дел од И делот, значи, од Струмјани до последните населени места во близина на самата на самиот граничен премин е реконструиран. Значи, солиден патот, останува само тие 7,5 км кој е пробиен земјен пат, меѓутоа се уште не е реализиран. И во меѓувреме имам информација од градоначалникот дека веќе имаше распишено тендер за изработка на проектна документација со која ќе се учествува во некоја идна апликација за финансирање на таа делница од патот, самиот граничен премин. Мислам дека е ставени во стратешките интереси и кај нас тој граничен премин, така 2021-2027 година. Клепало е многу битен за Берово и за Боровчани и воопшто за Македонија. Зошто? Па, единствениот предуслов за регионален, а особено за локален развој на општина Берово и задржување на младите за кои претходно спомнавме, ага, и нуди единствено реален економски развој. Значи, и цената на земјиштето, и можностите за инвестирање, полесната комуникација, така да поврзувањето на нивниот бански со нашиот планински туризам и секако нема да бидеме последна станица. Продолжуваме понатаму, ага, и можност за зголемена фреквенција, проток, нудење на услуги, извршување одредени други потреби за и граѓаните од двете општини, секако и од двете држави. А од Берово до Клепало колку километри има? 16 километри. Тоа е добар пат таму направен. Дел од него е реконструиран во периодот кога почна да се гради граничниот премин, истиот е целосно изграден. Меѓутоа, нели, со тек на времето, дел од него е оштетен. Верувам дека другата половина патот ќе биде дозавршена и на тој начин ќе се стави во функција на отворањето на граничниот премин. Вие на пример оптимисти сте, но кога очекувате на пример еве да се изгради тој граничен премин? Сега тука и политиката има влијание, не знам што правите онака неформално кога разговарате со како се вели вашите колеги од Струмјани, бидејќи тие се тоа погранично место, има ли расположение од бугарска страна практично или? Видете, тоа е на ниво на двете влади. Јас можам да кажам дека со колегата градоначалникот господин Емил Илиев имаме силна соработка и негова силна посветеност и заинтересираност, бидејќи таму надлежноста е на ниво на министерство да овозможиме да овозможи соодветна патна инфраструктура. И што вели, што му велат таму неговите? Па со оглед на тоа што во вие неколку години назад се реконструираше, мислам околу 30 км регионален пат на потекот од Струмјани до делот каде што се разгранува патот до граничниот премин е целосно реконструиран, тоа укажува дека нели има силна посветеност за реализација и отварање на тој граничен премин. Јас сум искрено да ви кажам реалист и верувам дека во овој период и внесувањето како стратешки проект
во програмата за прекогранична соработка период 2021-2027, дека конечно со заложба сте како и на Европската унија, дека тој граничен пример би бил отворен и на тој начин Берово економски би напредувал. Берово економски секако би напредувал, уште повеќе што е туристички потенцијал невиден. Тука мислам да не беше политиката толку, предпоставувам дека до сега ќе беше изграден и тоа како тој граничен премин кој што е необходен, или да бевме некоја западна европска држава, да беа, например, Германија, не знам, со Австрија, сигурно ќе беше направен, затоа што на крајот од денот тие гранични премини служат за нас граѓаните да ни олеснат комуникацијата со комшиите. Клепало интересен и го најуваат и двете влади како еден проф исчекор на оно, меѓусоседски, добри меѓусоседски односи. Јас се надевам дека Клепало ќе се расчисти. Не сум бил никогаш од Берово на Клепало, затоа ве прашував и не знам како е патот, како е нацртан, како се движи нагоре, меѓу тоа веројатно ќе го стават во приоритетите и како видите вие, тоа ќе биде една од може би оние не клучни, но една од многуте работи кои што се битни за задржување на младината. Колку млади имате во Берово? Па, Берово се на мало. Многу? Колку првачи има? Значи, точната бројка сега во моментот не имам. Од прилика, како оди, расте, паѓа бројот, затоа прашу. Има благо намалување, значи на првачињата, нели миграцијата си го прави своето. Ние, како општина, преку програмата за социјална заштита, настојуваме веќе ве сега втора година да во програмата внесеме одредено субвенционирање и помош, особено сега во услови на ковид пандемија, да на прво запишаните ученици во прво одделение и прва година во Обштинското средно училиште Ато Рускости, да преку програмата и одлука донесена од Советот на Обштина Берово, да им се исплатат по лани беше 3000, годинава зголемуваме на 2000 просвети, сега 3000 денари за секое ново запишено првачи и ново запишен ученик во средното школо. На тој начин сакаме да даваме свој придонес, да помогнеме кон семејните буџети и настојуваме преку програмата исто така социјална заштита да исплатиме по 5000 денари на секој новородено дете во текот на годината, така да на тој начин имаме внесено средства за млади талентирани ученици кои добиваат по 2000 денари месечно во рамки на 9 месеци од учебната година. Те се некои наши локални мерки, политики кои со кои поттикнуваме наталитетот. Зошто бегаат младите? Што функционира во Берово од фабрика, на пример? Значи во претпоставувам бегаат затоа што нема кај што да работат, така? Да. Или не се добро платени? Не, тоа е веќе самата глобализација си го прави своето. Добро, не сте само вие случај. Сите помали градови се соочуваат со таква миграција. Имате и Виница, имате и не знам, имате и Струмица, вие имате момент во Италија каде што еднаш кога се погодив тамо пред 5-6 години, места каде што живеат претежно луѓе од кои што се од Струмица и Виница, кои што отишле на работа или се гастарбајтери во Италија, се случувало таа година да има повеќе правачиња македонци од италијани. Затоа прашувам, не сте вие, но генерално што е проблемот? Еве, Берово е мало место, но има извореден туристички потенцијал, но младите бегаат, не успеваат да останат. Како да се понуди, што да се понуди за да се задржат? Знаете, вие 5000 денари така ќе дадете, меѓутоа тоа поминува со тек на времето и се треба негде да се работи нешто, се работи, се живе од нешто. Во Општина Берово доминира како гранка туризмот, дел дрвопреработувачката индустрија и текстилната. Нали, тие се сепак се случува на туризмот, се трудоинтензивни гранки кои акумулираат работна сила, меѓутоа самата износот на платата е помала. Секако дека стратегијата на ниво на држава за зачување на младите ќе ја офати и самата Општина Берово. Она што во наши рамки и надлежности имаме можност, во рамките на финансиските можности го правиме, имајќи во предвид дека сепак Општина Берово е една од општините со понизок фискален капацитет. И верувам дека во догледно време со отварањето на преминот ќе се може да влезат нови инвестиции, кои ќе овозможат нови отварање на нови работни места од капитал интензивните гранки со повисоки плати и на тој начин задржување, нели, тоа носи повисок стандард.
Да не се наоѓаат од бугарите. Во Југославија како функционираше? Вие валиде паметите. Па не, што функционираше во Берово? Прика истите остануваат гранки. Ага. Значи тогаш беше застапена дрвопреработувачката индустрија, нели со крајен финален производ. Меѓутоа сепак стандардот бил сепак повисок и на тој начин имало и одредени други гранки кои сега веќе не постојат, особено во делот на земјоделието. Тие земјоделските комбинати се затворени. Добро, вие сте познати по беровскиот компир, по оно малешевско сирење, имате еден куп работи по кој што сте познати кога е во прашање кујната, но предпоставувам младите не сакаат да работат земјоделство. Има ли земјоделци во Берово? Има и млади земјоделци, има и земјоделци кои се уште, значи, прекосат на времето, работат земјоделие и покрај тешките услови за работа, меѓутоа сепак тие брендирани производи треба да ги зачуваме, за да можеме тие со основата за работа. Не, исто така. Се враќа во мода, особено во Скопје, знаете, луѓе, особено по младата генерација, некако бегат по околните приградски населби или села, веќе она што е рурално станува модерно, почнува да им сметам метежот овде и се посветуваат, можеби не на земјоделие, но си градат некои свои култури, не знам, патлиџан, пиперка, краставици и така натаму за свој кеф, за своја душа. Затоа прашувам, веројатно ќе треба да се средува, да се работи малку на менталитетот, меѓутоа мора да се најде начин како да се задржат младите, особено паметните. Оние млади паметни умови што велиме ние. Меѓу приоритетите на општината што ви е друго освен клепало? Предпоставам се улици, осветлување. Во делот на стратегијата за развој на туризмот. Состојбата каква ви е со буџетот, само во минус сте, во плус сте, бидејќи тоа прво прашувам. Сите ги прашуваме. Сакам да ви кажам дека од моментот кога ја предадов функцијата и денес имаме огромна разлика во однос на доверливоста кај доверителите и особено кај граѓаните. Во минус сте или во плус? А сега сме во плус. Значи, во моментот кога предавме општината беше презадолжена со блокирана сметка. Сега? Со подршката на владата и законот за финансиска подршка на ЕЛС и единките корисници, успеавме дел долго да го намириме, другиот го направивме договор за одложено плаќање и се надам дека заклучен со месец мај општината ќе биде веќе финански стабилна и мислам дека тоа е еден од поголемите чекори направени во овој тригодишен период. Од што го полните вие буџетот? Даноци, мислам, данок не имаат, од што се полни буџетот во Берово? Буџетот, како и другите општини, нели, согласно законот за финансирање, утврден се изворни приходи, дотации, донации, трансфери од повисоко ниво на власт, така да. Не, знаете зашто? Ве прашувам за да можеме да ги утврдиме, да видам кога ќе говорите за приоритети. Претпоставувам што се клучни приоритети на пример, што е она што треба да го подитно направите. Околу буџетот ако не, околу приоритетите на Берово. Прашував за буџетот каква е финансиската состојба, за дали ви се вклопува практично со приоритетите кои што се. Годинава буџетот е проектиран на износ иницијалниот, иднос од 298 милиони 686 илјади денари, од кои 94 милиони. Тоа е околу нема ни колку 2,5 милиони евра, така или помалку, тука некаде. 94 милиони денари се приходи на основниот буџет. Практично со тие средства ги сервисираме обврските кон доверителите, кон граѓаните, со тие средства дел од нив. Градиме, значи се во капиталниот дел, дел се за тековно одржување и на тој начин ги учествуваме во со буџетско учество во одредени проекти кај што е потребно кофинансирање. Меѓутоа, ето сакам да го потенцирам дека овој факт дека во периодот веќе сме општина која навремено во дадените законски рокови ги сервисира обврските и кон граѓаните и кон правните субјекти. Три клучни проекти кои што вас ти се значени. По годинава. Согласно донесените програми, клучен и најголем проект во моментот кој ќе стартува за известно време е проектот преку Светска банка Македонија Бескал, финансиран од Светска банка, реализиран преку Министерството за транспорт и врски во вредност од 30 милиони денари. Ние сме како општина во првата група на општини кои ќе почнат да го реализираат проектот. Сакате да кажете дека имате уште во Берово улици кои што се, ќе каже, влато со калко што не се асфалтирани? Има улици кои што се изградени, нели, пред 30-ти на години, во меѓувреме се тековно одржувани
колку дозволувале мощностите, меѓутоа сепак сега после 30 години не минуваат истите да бидат повторно реконструирани за да може да се подобри квалитетот на живот на граѓаните на одредено населено место, населба. Друг позначаен проект е проектот за примарна и секундарна водоводна мрежа во туристичката населба Беровско езеро. Па тоа се два клучни проекти кои што се многу значени. Беровско езеро е интересно и затоа одат многу голем број на туристи. Одат пред се заради чистиот воздух и се надевам дека ќе успеете да го задржите тој како да кажам склоп или така да изгледа Берово за да не дојдат па да почнат да градат сите викендици па да настане урбана джунгла и во Берово. На Беровско езеро во туристичката назва има донесено урбанистички план кој е на снага, така да има во тој опфат дел е приватен имот, дел е државен кој помеѓу време во одредена постапка дел тоа земјиште. Има викендици таму околу езерото. Има, значи поголем дел се приватни, дел од нив се категорицирани објекти кои издаваат услуги за сместување како физички лица. И тука настојуваме да помогнеме со субвенционирање на дел од уплатената такса за привремен престој, со што тие средства им ги рефундираме, меѓутоа да ги реинвестираат во самиот објект во кој нудат услуги за сместување. Бидејќи имате урбанистички план, може и да донесете одлука, например, кога веќе, ако се гради, барем да видат типски, значи да видат сите во еден стил, да го направите баш монденско зимско престојувалиште. Делот тие се веќе подобно изградени, изградени се согласно донесените тогашни проекти и визијата на самите собственици, така да не се тепски, меѓутоа се солидно направени, нудат изворени можности за сместување и секако, како што самите рековте, ресурсите, шумата, најголемената концентрација на кислород во воздухот, недопрената природа, гостопримливоста и љубезноста на перовшени и секако здравата и убава храна. Да, кујната дефинитивно. Градоначалник, времето полека на сигурно поминува, ги утвртувавме приоритетите. COVID-19 направи проблем на економијата? Да, како и во цел свет, во регионот, во Општина Берово. Так. Си го направи своето, намалено обемот на производство, има дел на тој начин намалени работни места, меѓутоа, она што како општина можеме да го преземе, пак и повторам, со исклучителна поддршка од обществено одговорните компании, го направивме во изминатиот период за населението. Но секогаш може повеќе. Да, секако. Така, може да се направи Берово прав туристички центар и се надевам дека ќе седите кон тоа. Сосема за крај сме да ја прашам, премиерот Заев во една прилика или на два пати до сега апострофираше некои од градоначалниците на кои што вели сум задоволен од работата. Може да сметат на мојата поддршка и за доколку сакаат и втор мандат. Берово, дор, не беше меѓу тие општини, се таа изјава некој различно е толкува, кај некој може би предизвикува на нереволту, мотив уште кој веќе да работат. Дали Пекески ќе оди на втор мандат за Берово? Значи, Пекески и тимот на соработниците околу него во моментот е посветен на реализација на проектите со кои ја добивме предходната подршка. Тоа добро, да. Но друго... избор имате годинава, без да другото... се. По текот на престојниот период ќе оставиме на граѓаните, меѓутоа сега силно сме посветени оно што е дадено збор да биде ветено. Сакате и... втор мандат, би одели вие? Току кој е поминат сите, оние филтри општински едно друго би се прифатили на втор мандат? Сепак ќе оставиме на граѓаните да го... Не, граѓаните секој ќе го кажат последниот збор, но доколку партијата реши да ве номинира, дали вие, бидејќи има некој кој што ако реши, ако можеби не сака втор мандат, ти кажува доволно, епа партијата треба да бара свој човек, затоа велам дали сега сме посветени да ги да завршиме работите за кои искрено имаме можност и по престојниот период ќе бидат се во фаза на реализација завршна, со тоа поголем дел од работите ќе ги финишираме. Во Берово сум дојгал многу ретко, меѓутоа и кога ќе дојдам се надишувам чист воздух особено за разлика од овде од Скопјето. Нека биде тоа апел до сите луѓе, има што да се види во Берово дефинитивно. Ми беше драго што бевте дел од студиот 10, малку да направиме едно онака и туристичко и воопшто разгледница на градовите кога веќе фативме со градоначалниците да разговараме. Берово е една интересна општина. Зачувајте ги младите, не знам, правете од Берово туристички потенцијал, правете вистички туристички центар и еве некоја клепало и биде едно од мотивите за да се отвори таа
меѓугранична соработка помеѓу Македонија и Бугарија и благодарам што бевте дел од студио 10. Благодарам вам на поканата. Беше ова градоначалникот на Берово, Звонко Пекевски, со кој разговаравме за ковид-состојбата во Берово, за приоритетите на општината. Берово е дефинитивно еден од туристичките потенцијали кои што нуди поприлично бајди, кои што има што да се види, и отварањето на овој граничен премин дефинитивно може да ја зголеми и да ја раздвижи таа размена на луѓе кои што ќе циркулираат и ќе биде веројатно од полза не само за Македонија, туку и за Бугарија.